Но за жал во Македонија, значи имавме малте не цела деценија едни ретроградни процеси, вклучувајќи од она, значи и од законот за абортус и од ред други политики кои што беа спроведувани, кои што за жал, значи ги поместија позициите кои што веќе беа стекнати. Но не значи дека тоа треба да не обесхрабри и да кажеме дека окей, тоа е тоа. Напротив, ние како жени, без разлика на која политичка партија припаѓаме, мораме, значи, јасно и гласно да кажеме дека не се согласуваме со таквите политики, не се согласуваме да минимален дел од буџетот оди на родово сензитивни политики.